zemlju poštenih ljudi, radnih, čestitih. Naravno, prelazimo na Makedoniju. Iz Makedonije će nam se prvi obratiti doktor Dragan Jovanovski ispred organizacije Titovi levi sili. Благодарам. Почитувани другарки и другари, почитуван другар генерал Стеван Мирковиќ. Огромна чест ми е и задоволство што сум денеска тука, на овој миг и овој ден кога обележуваме 32 години од смртта на нашиот драг маршал Тито, нашиот водач кој што толку години не водеше во една прекрасна Југославија и кој што ни овозможи еден прекрасен живот, за кој што можеме ние само да се сеќаваме, но и да пренесеме на нашите деца и на следните поколенија, дека тоа треба да се почитува и дека треба да се повтори и да се бориме да се врати назад, затоа што ова што сега го живееме, за жал, не е живот, барем кај нас. Во името на партијата на Титови леви сили од Македонија, можам да ве поздравам исто така дека е тоа единствената партија која што идеја и концепт кој ја следи идејата и концептот кој што го имаше Комунистичката партија под водство на другарот Тито и со цела заложба на сите наши членови и сите граѓани кои што ја почитуваат таа партија, ликот и делото на Тито, заедно со сите други здруженија од бившите југословенски простори и бившите републики кои што сега тука присутни и кои се со иста идеја, ќе се заложиме за тоа да успееме да се вратиме на она што го имавме и кога бевме среќни во едно убаво време. Ви благодарам и поздравувам.